почитуван председател на владата на Република Македонија, господин Зоран Заев, почитувани колеги министри од владата на Република Македонија, почитувани советници, почитувани директори, почитувани медии, почитувани дами и господа. Имам таа чест и задоволство во детали да ја елаборирам програмата за економски раст на Република Македонија, на која што целиот економски тим на владата вредно работеше овие три месеци, а поготово сите фактори кои што го чинат економското живење во Република Македонија, без разлика дали се домашни или меѓународни, дадоа свој придонес и на тој начин овој процес го направивме максимално инклузивен. Сите забелешки беа максимално вградени и мислам дека конечно имаме една програма која што ќе обезбеди раст на македонската економија и ќе ги постигне таргетите кои што оваа влада ги постави во својот мандат. Ова е долгорочна програма и се надевам дека ќе биде една нова епоха во економијата на Република Македонија. Јас сосема кратко само ќе подвлечам три работи кои што премиерот веќе ги кажа, а тоа е дека оваа програма е направена на трансперентни основи. Значи, нема договарање по кабинети, нема преговарање, има јасни критериуми по кои што програмата ќе биде во корист на економијата на Република Македонија, односно секоја компанија точно ќе знае унапред со на што може да рачуна и да нејзината помош биде предвидлива и да не зависи субјективно од ниједен чинител на владата на Република Македонија. Второ и многу важно, оваа програма за прв пат македонските компании ги изедначува со странските компании и мислам дека за прв пат во Република Македонија македонските компании ќе бидат поддржани апсолутно под исти критериуми како и сите директни странски инвестиции. Но притоа сакам да кажам дека оваа програма директните странски инвестиции уште по добро ги поддржува од све што беше досега направено во Република Македонија, а тоа ќе го видите на крај на последните слайдови. И последно, сакам уште еднаш да подвлечам дека оваа програма беше направена со придонес на сите чинители на економското живење во Република Македонија. Сега накратко, без во детали, да навлегувам во програмата која што од утре ќе ја имате на вебсайтот на владата и ќе биде промовирана по сите стопански комори и чинители на економското живење, јас ќе се задржам само на најбитните мерки. Програмата опфаѓа три столба, што ги гледате на вашиот монитор. Во првиот столб на мерки се мерки за општ економски развој, кои што во главно треба да го користат сите економски оператори во државата, но во суштина се многу погоден за гринфилд и браунфилд инвестициите. Вториот столб е посебен столб кој ќе зголемува конкурентноста на македонската економија и во тој столб посебно даваме приоритет на компаниите кои што ќе освојуваат нови пазари, односно да ја зголемиме нивната конкурентност за освојување на нови пазари. И третиот столб, гледате, е посебно издвоен со жолта боја. Тоа е столб кој што е наменет само за малите и средни предпријатија, бидејќи ние гледаме дека во Република Македонија малите и средни предпријатија треба да бидат основа за развојот на економијата како придружба на веќе големите компании. Затоа сакам да кажам дека за малите и средни предпријатија ќе имаме значи дополнителни мерки, но не значи тоа дека малите и средните предпријатија не можат да ги користат мерките од првиот и вториот столб. Напротив, мерките од првиот и вториот столб се за сите економски оператори без разлика дали се микро, мали, средни или големи предпријатија. Најнапред да кажеме кој ќе биде eligible, значи кој ќе биде квалификуван да ги користи овие мерки. За да ги користи мерките, компанијата треба да исполнува два генерални предуслови. Првиот генерален предуслов е да нејзиниот приход во тековната година за која што разговараме, во случајов за 17-та година, биде поголем во споредба со просекот од приходите на предходните три години, во случајов значи 16-та, 15-та и 14-та година. Што значи, не зборуваме за профитот, зборуваме за приходот, бидејќи приходот е тој кој што го генерира бруто домашниот производ и растот на бруто домашниот производ. Втор предуслов кој што компаниите треба да го исполнат е да не намалуваат број на вработени, односно просечниот број на вработени кој што е запишан во завршната сметка на компанијата за тековната година да биде ненамален во однос на претходните години. Значи, кратко речено,
Мерките за економски раст се наменети за компаниите кои што покажале добри резултати и треба да бидат стимулативни да тие покажат уште подобри резултати. Сега ќе преминам за објаснување на најбитните мерки од првиот столб. Првата мерка е за поттикнување на вработувањето. Досега сите државни договори, а такви се подпишани 23, детерминираа различни вредности, односно различна помош за креирање на работно место. И тие беа од 1000 па до 11000 евра без одреден критериум и по право на дискреционо договарање. Сега оваа мерка дава јасни критериуми. Секој кој што ќе вработи во тековната година нововработени, кои што ќе добиваат плата над 50% над минималната, значи со претворено во бројки над 300 евра нето плата, државата ќе направи поврат од 20% од нето платата. Сакаме при тоа значи да го поттикнеме вработувањето, но не било какво вработување, него вработување со кревање на личните доходи на граѓаните на Република Македонија, за да може да се зголеми нивниот квалитет на живот. Немаме потреба како влада да субвенционираме вработување со минимални плати од 9, 10, 12 илјади денара, напротив, плати над 18 илјади денара. Значи, секој оној кој што ќе плати плата над 18 илјади денара или над 300 евра, 60 евра ќе добие назад од државата. Со тоа сакаме да покажеме дека сме навистина загрижени за подигање на стандардот на граѓаните на Република Македонија. Сакам само да напоменам, за да не се ствара нелојална конкуренција помеѓу постојните компании кои што нема да бидат корисници на овие мерки и компаниите кои што ќе бидат корисници на овие мерки, 70% од нововработените треба да бидат во една од следните 4 категории. Или да бидат директно од образовен процес, значи што туку завршени, или најмалце 3 месеци да бидат без работа во Агенцијата за вработување, може директно да бидат превземени од администрација, со тоа полека сакаме да го решаваме на хуман начин проблемот со административните работници кои што мислат дека ќе имаат своја подобра иднина во производството и во реалниот сектор. И последно, значи, вработени кои што биле предходно вработени во компании кои што западнале во стечај или ликвидација. Понатаму, втората мерка која што цениме дека ќе биде многу стимулативна за стопанството е дека за секоја инвестиција направена во тековната година ќе добијат 10% поврат од инвестираните средства. Ова е посебно погодно за гринфилд инвестициите, бидејќи тие се споредуваат предходно со нула вработени, бидејќи е гринфилд инвестиција во делот на вработените, и со нула инвестиции, односно секако приходот нивни пораснал, бидејќи тие веќе оствариле деловна активност. Со други зборови, секоја гринфилд инвестиција во Република Македонија, која што ќе биде направена без разлика дали во технолошко-индустријските развојни зони или надвор од нив, ќе добие 10% поврат на инвестицијата и ќе добие, значи, комплетна поддршка во делот на вработување од предходната мерка што ја кажав. Посебно сакаме да водиме грижа за висококвалитетните и високообучените кадри во Република Македонија, за младите високообразовани кадри. Тие во најголем дел си заминуваат од државата. Затоа ја креиравме специјално оваа мерка, каде што даваме 50% од оправданите трошоци за креирање на индустриско-истражувачките центри во Република Македонија, кои што ќе запослат овакви кадри. Со други зборови, секоја онаа фабрика која што сака да креира развоен центар во Република Македонија, без разлика дали тоа ќе биде нов или некој од постојните, ќе добие 50% од оправданите трошоци и плюс ќе добие, значи, дополнително бенефит за вработените кои што ќе ги плати по првата мерка. Многу мал, разочарувачки мал е процентот на соработката на странските директни инвеститори со економијата во Република Македонија. Ако го пресметате во проценти колку е соработката помеѓу компаниите, односно во вредност колку странските директни инвеститори денеска купуваат производи од македонските компании, за жал просекот е под 1%. Тоа мораме да го подигнеме. Точно заради тоа е креирана следната мерка, да секоја компанија која што ќе достигне до 15% купување од домашните компании, ќе добие 1% од купните набавки. Значи, ако компанијата набавува материјали за 100 милиони евра, ако купи 15 милиони евра од домашни компании, во тој случај ќе добие 1 милион евра субвенција
пошто е тоа 1% од 100 милиони евра. Значи, ова е таргет за постојните компании, но уште повеќе треба да детерминира какви воиднина компании треба да доаѓаат во Република Македонија, кои ќе се работуваат со македонското стопанство. На крај, имам и една мерка, која што помага на сите компании кои што веќе западнале во стече и ликвидација. И тие, преку извршна постапка или постапка на реструктурирање, треба да го обноват своето производство. Државата ќе им помогне на сите инвеститори кои што ќе се нафатат тоа да го направат до максимални милион евра или 10% од откупот на активата во регуларна извршна постапка. Што значи, ако некоја компанија западнала во стечај и се појави компанија која што сака да ја купи стечајната маса или активата на компанијата во извршната постапка, државата ќе му помогне или односно ќе му направи поврат на 10% од таа вредност, како откако, меѓутоа само откако ќе го воспостави производниот процес одново. Значи, кога ќе докаже дека навистина го воспоставил производниот процес. Конечно, имам и една мерка која што треба да ги таргетира оние кои што се компании со посебен или значаен економски интерес за Република Македонија. Таа мерка е повторно транспарентна и ги таргетира компаниите кои што се над 1,2 милиарди денари или односно над 20 милиона евра инвестиција или најмалце 246 милиони евра инвестиција, но најмалце да има 300 нови вработувања. Значи, за овие компании ќе важат сите мерки и можеме да направиме транспарентно, значи, доделување на дополнителни субвенции доколку е тоа потребно. За сите компании и понатаму кои што ќе бидат во технолошките индустријски развојни зони, важат основниот сет на мерки на даночни олеснувања, а тоа се значи неплаќање на царина, неплаќање на ДДВ при увоз на робите и артиклите кои што им се суровините потребни за производство и нема и односно нула персонален данок и нула данок на додадена вредност во првите 10 години. Вториот столп е посебно значаен, бидејќи треба да го стимулира извозот, или како што ние викаме, да ја зголемува конкурентноста на компаниите на странските пазари. Ние во Република Македонија, доколку сакаме да достигнеме значаен процент на пораст на бруто домашниот производ, нашата шанса е една, а тоа е тоа за да биде издржливо и одржливо на подолг рок, треба да ја развиваме извозно ориентираната индустрија. Таа мора да допринесе со 60 до 70% од бруто домашниот производ, доколку сакаме да обезбедиме раст од 6 до 7% на бруто домашен производ во догледен период. Затоа извозот мора да биде стимулиран, односно зголемување на конкурентноста на странските пазари и тоа со дополнителни 10% од инвестицијата, значи доколку компанијата ги зголемила своите приходи од на други пазари, ја зголемила својата конкурентност на другите пазари, а тоа го направила врз основа на инвестиции, ние ќе им доделиме уште 10% дополнително на претходните 10%, значи вкупно за таквите компании 20% поврат на инвестициите. И дополнително, бидејќи сакаме посебно да ставиме аспект на регионалниот развој, сите компании кои што ќе го зголемат своето учество на пазарот на соседните земји од Западен Балкан, ќе добијат уште дополнителни 10%, сакајќи да искажеме спремност за соработка со регионот. Па така, овие компании ќе добијат 30% поврат на своите инвестиции. Втора мерка во вториот столб е мерка која што се однесува на така наречената група на софт мерки или меки мерки, кои што ги поддржуваат, значи, не инвестициите, него активностите на компаниите и прават поврат на 20% од оправданите трошоци за настап на саеми во странство, B2B средби, истражување на странски пазари и така натаму, да не ги набројувам, ги гледате на слайдот и ќе ги имате во програмата. Сега сосема накратко би се задржал на третиот столб, а третиот столб на мерки се мерки кои што се однесуваат за малите и средни предпријатија. Како што гледате, имаме посебна мерка која што се однесува за така наречените брзо растечки компании, односно газели. Газели се сите компании кои што во период од 24 месеци имаат пораст 20% на вработените и пораст 20% на вкупните приходи. Тоа е дефиниција за газели. Сите тие компании ќе може да рачунаат на 30% надокнада на сите нивни инвестициони трошоци и сите останати трошоци што ги гледате на слайдот без тенденција да ги препрочитувам сите нив.
Понатаму имаме дополнителни финансиски поддршки за микро и мали предпријатија и при тоа значи 30% од директните трошоци кои што се однесуваат на работењето на предпријатието, за креирањето на нивните знаења, поврат до 70% од трошоците за компаниите за кои што ќе прават нова изработка на амбалажа, изработка на нови модни конфекции, заради колекции, извинете, заради тоа што сакаме посебно да ги стимулираме компаниите од текстилната индустрија да не работат лон производство, него да дојдат до свој бренд, да дојдат до свој производи, да го освојат пазарот и затоа сите тие кои што ќе направат свој брендови и свој ќе направат самостален настап на пазарите, ќе ги поддржиме со 70% од тие трошоци. Се со цел да креираме здрави компании. Имаме посебна мерка за малите и средни предпријатија за стручно усовршување и тука ќе ги покриеме до 30% од трошоците на стручното усовршување. Посебно, само како најава, а затоа ќе одржиме со директорот на Фондот за иновативност и посебна пресконференција во текот на јануари месец, ќе формираме посебен фонд за еквити и мезанин, значи посебен фонд со кој што државата ќе влезе во еквитито на мали и средни предпријатија пурнекот на акселераторите од Израел, со цел да ги стимулираме младите предприемачи да државата им стане партнер во делот на креирањето на нивните компании и при тоа финансиски да ги поддржи. Би сакал сосема на крај, а доколку има прашања ќе одиме и подетално по мерките, да кажеме само како овие мерки би биле имплементирани доколку денеска имаме странски инвеститори во Република Македонија, а сето тоа ќе го направиме најдобро ако направиме симулација што досегашните странски инвеститори во Република Македонија добиле со нивните договори, а што би добиле со новите мерки. Ова сакам да биде прво негирање на сите дезинформации дека новата влада е против странски инвеститори и да биде потврда и покана за сите директни странски инвеститори во Република Македонија дека ќе бидат силно, на овој пат, транспарентно поддржани од владата на Република Македонија. На слайдот гледате, значи, прво слика од симулацијата за 13 компании кои што се више присутни во Република Македонија. Тоа е симулација на компаниите кои што се водат во рамките на Дирекцијата за технолошки индустријски развојни зони. И гледате дека од 13 компании, со цел да ја задржиме анонимноста на компаниите и да не наштетиме на нивното работење, се напишани како компанија 1 до компанија 13, но тоа се 13 реални компании. И сивата колона е колона колку тие денеска се поддржани со договорите што ги имаат, а бидејќи ние нивните договори ги знаеме и бидејќи знаеме како работеле тие уназад овие години, кога тие би аплицирале денеска за програмата која што денеска ја промовираме, гледате дека од 13-12 компании би биле повеќе поддржани. И гледате дека чак што више некои компании би биле поддржани 214% повеќе, 136, 120 и така натаму, да не ги читам сите бројки. Само една компанија од овие 13 компании би била помалце поддржана, односно 35% помалце од тоа што била поддржана со предходните договори, а ќе кажам на крај и кои се тие компании. Истата таа симулација ја имате и за компаниите кои што се водат во рамките на агенција за странски инвестиции и поддршката на индустријата. Гледате дека од 14 до 21, значи тука имаме 8 компании, само 2 би биле поддржани помалце, додека сите останати исто така би биле поддржани повеќе. Кои компании се повеќе поддржани? Сите онија кои што добро соработуваат со македонската економија. Кои се овие три компании кои што би биле помалце поддржани? Тоа се компаниите кои што во предходните договори им било дозволено покрај неплаќањето на данок на добивка и персонален данок да не ги плаќаат и социјалните придонеси. Но, почитувани, неплаќањето на социјалните придонеси значи немање здравство, немање образование, немање пензии, односно дека некој друг треба да го сноси товарот за овие давачки. Тоа новата влада нема да го поддржи. Оваа влада ќе мора да биде јасно за сите дека има став, сите дека треба да ги плаќаат социјалните придонеси за да обезбедиме пристојна иднина за пензионерите и да обезбедиме квалитетна здравствена заштита и образование за нашите деца. Конечно, сакам да кажам,
дека оваа програма лично ценам и целиот економски тим на владата, начело со премиерот, цениме дека ќе биде еден добар стимул и една одскочна даска за развојот на економијата во Република Македонија. Ние проектиравме пораст на бруто домашниот производ од 3,2% за следната година. Јас се надевам дека доколку оваа програма биде препознаена од директните странски инвеститори и македонските инвеститори, дека оваа бројка ќе биде поголема. Се надевам дека во следниот период на мандатот на оваа влада ќе можеме да се пофалиме дека сме го достигнале таргетот да економијата на вистина има еден исчекор позитивен, а да просечните плати во Република Македонија бидат на ниво од 500 евра. Оваа програма е детерминирана во тој чекор. Јас ги повикувам сите инвеститори дека владата на Република Македонија ќе им биде партнер, но не во делењето на нивните дивиденти, него во инвестициите. Дивидентите ќе се останат на собствениците, бидејќи тие плаќаат даноци и бидејќи само така една држава се развива. Ги молам сите инвеститори да ја препознаат оваа програма и да го препознаат моментот дека 2018 година е годината во која што треба да почнат да инвестираат и дека 2018 година е годината во која што тие ќе осетат и ќе почувствуваат дека имаат влада према нив пријателски настроена. Ви благодарам на сите на вниманието.